На Шангајската листа на која се рангираат најдобрите универзитети во светот, повторно нема ниту една високообразовна институција од Македонија. Наши универзитети нема ниту на втората релевантна листа, Таймс. Македонски универзитети се појавуваат само на најшироката листа за рангирање, Вебометрикс. Таму Универзитетот Кирил и Методи е на 1624-то место. Клучни критериуми за рангирање на Шангајската листа, меѓу другото, се бројот на објавените научни трудови во меѓународни списанија, бројот на добитници на Нобелови награди и Филдсови медали на студенти кои студирале на универзитетот или работат таму. Овие строги критериуми влијаат Македонија да ја нема на оваа листа, вели универзитетскиот професор и поранешен министер за образование Ненад Новковски. За да дојдеме во високиот ранг треба многу, многу работа. Она што се случува кај нас е токму спротивното. Условите за да се најдете на тие листи е да имате високо развиена наука, да имате истражувања на универзитетите, што кај нас апсолутно не е така, не само што не се напредува во тој поглед, туку последните години има страшни назадувања, дезинвестирање во науката, не се примаат асистенти на факултетите каде што има најголема истражувачка дејност, не се финансира во проектите, во истражување од страна на државата, а тоа пак и оневозможува да се вклучуваат понатаму и на повисоко ниво во меѓудржавни проекти, интернационални проекти, европски проекти, што би донеле уште поголеми резултати. Од Министерството за образование и наука велат дека се посветени на реформите кои во иднина треба да донесат резултати кои ќе помогнат да бидеме дел од овие листи на успешни универзитети. Меѓу првите новини кои беа воведени е ново усвоениот закон за високо образование, изготвен со оние за кои се однесува и кој треба да понуди поголема државна поддршка за високообразовните установи, но и нивна поголема автономија, поголема слобода во изразувањето и работата, што претставува и мотив за дополнителен ангажман на професорската и научна фела, а во насока на постигнување повисок раст од квалитативен аспект и стекнување на поголема регионална, па и глобална препознатливост на универзитетите. На Шангајската листа објавена денеска, на прво место 16-та година по ред е Универзитетот Харвард, на второ Стенфорд, а на трето Британскиот универзитет Кембридж. Регионалните универзитетски центри се далеку пред нас. Универзитетите во Белград и во Атина се меѓу 300-тото и 400-тото место.